Јепа! Од угостителски објекти во Тетово и Гостивар приведени 33 танчерки. Значи, вака нема до нигде да стигниме. Не можит бе, драго и почитувано Министерство за внатрешни работи, да се мешате во ресор на Министерство за култура. Значи, невозможно е, како да ви кажам. Секој треба да си ја пулит својата работа, ова на шо личит вака сега? На шо? Ами дојдени момичињата од сите балкански земји, тука да танцуваат, да шират уметност, да шират култура, чат пати по некој херпес. Вие запнати, сега ќе ги апсите. Мислам, на шо личи тоа, нели против режим се боревме, сега ова шо е? Во Тетово исто така ќе се гради театар, нов театар од 49 милиони евра. Шо бе, ВМРО седиштето во Тетово го префрли? Нормално, во Тетово театар за 49 милиони евра, во Охрид нема потреба. Мислам, зошто? Сепак имаме антички театар, неговата вредност е непроценлива. Браво! Браво! Тоа е стратегија, бате, затоа што сега тетовчани, ако се умни и ако слушат и ако одат редовно на представи, тогаш и водовод ќе ви направиме. Источниот плански регион на РМ очекува да добие 50 милиони денари за рурален развој. Бо-хо-хо-хо! Да ни ми испукет мускулите од толку развивање, а? Alright, baby. Тоа е дури и дупло повеќе од што зедоја одредени фирми на одредени функционери. Онака, чисто за иновативност. Ангјушев, на пример, на почетокот од својот мандат, тој се откажа од својата плата за подоцна по пат на грант да си направи повраток на средствата. Преубо. Си ги поврати средствата во износ од едно 60 до 80 платичиња. О, убо шо не земаше плата. За нас иначе шо ќе останеше во државава. Еве јас, на пример, за сабскрајбери работам. Тоа е.